Познатиот македонски порно актер Гоце Гиновски, кој е попознат како Карло Бос и понатаму ги изненадува своите обожаватели со своите нови идеи и планови. Тврди дека организаторите на српското реалити шоу Фарма му нуделе да учествува во истото, но тој барал 150 евра дневница, па не успеале да се договорат. Карло, кој пред 3 месеци по повеќе од 10 години живот и работа во Италија, се врати во Куманово, добил понуди да биде дел и од реалните шоуа Велики брат и Преживеани. Ние сакавме да дознаеме што од сите тие наводи низ македонските медиуми е точно, а што не. Па поразговаравме лично со Карло при неговата посета на Битола. Морам да те запрашам, што мислиш за битолчанки со оглед на тоа што важат за најзгодни жени во Македонија и пошироко? Па јас мислам дека си во право. Дека битолчанки се меѓу најубави и најсекси женски во Македонија. Сега не знам од други градови дали ќе се љутат по-спота. Они велат, нели, кумановки се на секси, па скопљанки се на секси. Не, али битолчанки се жени со стил, ја мислам. Карло, работиш на релација Италија-Македонија. Во последниот период си во Македонија. Некоја последна причина заради тоа? Па јас у Италија заминав 2002 година. Сега за прв пат се враќам, значи, после 11 години. Околу 4-5 месеци сум тука. И така, да... Добро е сега за сега, тука сме. Так, имавме информација дека требаше да учествуваш во шоуто Фарма. Зошто не се случи тоа, зошто не се оствари? Да, и за Фарма беше, да, али потоа се вмеша и Велики брат, значи не се случи затоа што не се погодиме околу пари. Так, тоа е главно. Сега да не кажам која цена, не сум ја некоја голема цена барал, али не се погодивме околу пари, значи кај мене нема пари, нема љубов, готово. Сепак работа си е работа. Кога веќе ја споменавме темата за работа, значи морам да те запрашам, колку филмови до сега си снимил, од прилика бројката, дали ја знаеш? Од 2004-та почнувам, на крај на 2004-та, 2005-та професионална глума, значи 230 регистрирани. Сега ги имаме најдено и соберено околу 194, значи со кодови, со имења, со... Нели? И, значи, околу 30-40 уште не сум ги нашал, али по моје се околу 230, значи, тука. Так, тоа е голема бројка. Како реагираат луѓето околу тебе, пријателите и на сите на кои што ќе им кажеш, значи, која е твојата професија, бидејќи сепак Македонија ни е малку позатворен простор и може би тоа се смета за контроверзно? Па да, тоа се смета доста за контроверзно, одека. Па што да правиме сега? Тоа е тоа, нема бегање, знаеш, некогаш у живот не можеш да избегаш од некој работа. Те осудуваат или поддржуваат пријателите? Па, повеќе поддржуваат, осудуваат ретко. Така да. Релација споменавме Македонија и Италија. Кои се позгодни, македонките или италијанките? Па македонско девојче најубаво на свет, нели? Добро, за згодни жени, жени има на секаде, нели? Значи не е се у тоа, македонки се и мили, и убави, и паметни, и интелигентни, абсолютно, нели? Абсолютно, сите квалитети. Па да, мислам, италијанки, по-згодни така, по... Имаше некои информации во медиуми дека ќе се венчаш со Анета Наковска, зошто тоа не испадна така? Не, чекај, ја... Излезе дека ја велам ако победи на нето Наковска у Велики брат, так. Ја зијам за жена. Е, тоа беше. Ја мислам, на нето нема да ми се лути, знаеме, она добра другарка ми. Так, и така, бидеќи не победи. Па добро, ај, може пак ја зијам, от кај знам ја се што. Никош не се па, знае. Да. Освен тоа, излегува некои информации дека Карло ќе се кандидира за градоначелник на Куманово. Тоа беше точно или само дезинформација? Па добро, имаше некоја шема тука, али... Ја мислам дека треба малце повеќе време да посветам некои мои приватни работи, така да нема да имам време многу околу тоа. Така, Карло, што е наследно што ќе го работиш? Значи, во Македонија или во Италија ќе снимаме? Бе, ја божем се пензионирав, како се вели. Нели е рано? Па, ја се осетам некој пензионирав, знаеш, со 100 денари од джеп, едно кафе да си искам, да се шетам, така. Да, али... Првиот филм ќе се снима за Македонија, да. Само би требало сега набар уште некои работи да ќе се отвори исто Карло Бос продукција у Скопје. Во Скопје значи ќе биде цела шема, затоа што мене ми треба голем град, у мал град не можам ја, немам простор да. И така.
Ке има наскоро, ке ви известам ако заснима, или приват филм ке се снима за Македонија, дефинитивно. Да, тоа е дефинитивно и после ке видиме дата. До следниот филм, тој најави дека ќе лудува низ македонските дискотеки, а за крај истакна. Само ќе кажам дека овој период од мојот живот е затишје пред голема бура. Каква бура ќе ни подготви Карло, останува да видиме.